Е, так мами, ви ти ги знаеш тия дети. Што значише ка те јаде лева рука, оно и ка те чеша без... Е? Значи ке зимаш некои паре. Ке зимам? Па тој добро бе, супер. Значи вода те чеша лева рука. Нема, па те зачеш. А десна рука ка те чеш? Ти знаеш десна рука за што служи? Па и тој убаво ондак. Ја само ке се чешам. Шалу се бе. С краја да е тој значи ке даваш некои паре. Ту-ту-ту. Ајде бе, ке давам паре. Од куде ти па тој? А од куде ми па на мене паре да давам? Паре да давам. Е, мајко, ма уво? Уво ако те зачеша, дај. Е, загај, ка те фати, баш да те чеш. Тој значи ке пада киш. Еј, ја па чадар не понесе, бе. А, мајко, киш. А лева нога, рука те праша, а лева нога било куде да те чеш. О, доле до горе, пример, некад. А ти да земеш да се избањаш? А ти знаеш ли, ако се зачешаш куде не те јаде, од што ти е? Од што? Од што си изеја некој стап у грб. Тие бре, што е ова нервоза? Па за другара прашуј бе, што си одма нервозан? Не сам одма нервозан. Ја сам нервозан едну неделю, идјот. И што е сак? Ти му викај не е од цеком па. Па, добро бе отпорано, што е? Она е мојата... Не ми збори едну неделю. 7 дена уста не е отворила, е. Ќе го остав. Не му да си го оставляе никако. Жив ти се, бе, куди ќе најдеш такву? Леле, па тој благодет, бе. Да не ти збори, жена 7 дена. Леле, га, јас си најду некој такву, све љута нека ми е и нека не ми збори. Ти па ке ми кажуеш на мене. Разведен, ти не си ош женет? Па добро, не можемо сак сви мужи да бидемо женети, мора да има и среќни. А, виду, цела среќа од овој свет, све у тебе. Добро ден, не сам добијана лото, не дека е цела среќа, ама сам па да си женен, па... Јас сам виш исто правије, бе. Како е тој да си женет, а? Што пали за другара, прашуеш? Де бе, мајко му бе, де бе, што си толку нервозан? Ово е све или женето или брливо, мајко. Што викаш? Викам за другара. Тој што ти викаше прегеска. Исто ти викам сега. Тој.